име на владата денеска сум присутен на оваа манифестација по покана на Митко Јанчев, градоначалникот Кавадарци. Така да сакам и да ги демантирам најавите дека владата не е присутна на оваа манифестација тука. Сакам да им го честитам Свети Трифун на сите православни христијани, а на сите лозари да му посакам од име на владата успешна година, плодна година со висока цена на грозјето и добар откуп. Сакам да реагирам на политичките изјави кои што денеска ги слушнавме од владиката Агатангел. Мислам дека е срам за мантијата која што ја носи и повеќе му прави срам на црквата, отколку што тој самиот си прави срам за себе си, бидејќи да беше свесен што зборува, тоа немаше да го кажи. И како што кажа, како што црвите и мувите се штетници за лозарите, така господинот Агатангел, ако можам да го наречам господин, е штетник за црквата, за народот и за граѓаните. И мислам дека црквата треба да се свести кои во неговите редови се владици и кој ги пушта на вакви настани, кои што тука го напаѓа голем дел од македонското христијанско население, го велича лидерот на опозицијата. Тоа не му носи поени, најмалку му носи поени на лидерот на опозицијата, кога стигнал лик како Агатангел да го фали, нека му служи на чест. Меѓутоа, сепак, како претставник на владата ќе бидеме присутни секаде, каде што се граѓаните, бидејќи работиме во интерес на граѓаните.